Во благодарноста, упатена од Македонската православна црква, Охридска архиепископија, Тетовско-Гостиварска православна епархија, упатена до свештеничкото братство и претседателот и членовите на Управниот одбор при храмот Рождество на Пресвета Богородица Детроит, се вели: Ни претставува особена чест од наше име, како и од име на свештенството и верниот народ, да ви се заблагодариме за вашата штедрост и внимание кое што го покажавте кон вашите сонародници, дарувајќи дел од своето на Тетовско-Гостиварската епархија. Маката, но и потребата за егзистенција и подобар живот ги натерало вашите предци да ги напуштат родните огништа, прадедовските и татковските стреи, миризливите ливади и ширните полиња и да побараат нова перспектива таму, толку далеку на американскиот континент, но ете, аманетот на татковината не го заборавија, секогаш кога ќе можат да и се враќаат, но и да помагаат на начинот на кој што можат на своите сонародници во родната грудка земја. Вашиот дар ќе биде искористен како помош за оние што навистина немаат и живеат во бедност, што во животот виделе многу малку, но кога и да ја почувствуваат грижата и љубовта на ближниот, умеат да го даруваат срцето. Во оваа пригода се заблагодаруваме и на неговото високопреосвештенство, митрополитот американско-канадски, за благословот со кој ве поткрепи да направите добро дело и за постојноста со која ве упатува и поучува во евангелскиот дух на љубовта и милостињата. Посебна благодарност упатуваме и до возљубениот брат во Христа, господа Душко Семјановски, за неговиот труд да го организира собирањето и доставувањето на помошта за македонскиот православен народ во Тетовско. Со надеж дека нашата соработка ќе продолжи во иднина, упатувајќи ви го нашиот благослов, ве поздравуваме со христијанскиот поздрав: Христос помеѓу нас. Стои во благодарноста на митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, упатена до свештеничкото братство и претседателот и членовите на Управниот одбор при храмот Рождество на Пресвета Богородица од Детроит, Соединетите Американски Држави.